вдовичината лепта. Беседата на Исуса за разрубнувањето на Јерусалим и за неговата иднина. Глава 21. Кога ги подигна очите, виде како богатите ги пуштаат своите прилози во црковната каса. Виде исто така и една бедна вдовица која пушти таму две лепти, па рече: Вистина ви велам, ова бедна вдовица од сите повеќе пушти. Сите овие дадоа прилози на Бога од својот вишок, таа пак пушти се што имаше за својот живот. И кога некој зборуваа за храмот дека е украсен со убави камења и ветени дарови, он им рече: Ќе дојдат дни и од сето ова што го гледате нема да остане ни камен што не ќе биде урнат. И го прашаа говорејќи: Учителе, а кога ќе биде тоа и каков е знакот дека ќе стане тоа? Он рече: Чувајте се да не ве прелажат. Зашто мнозина ќе дојдат во моје име и ќе зборуваат оти сум јас и дека времето се приближи, но не одете по нив. А кога ќе чуете за војни и бунтови, не плашете се. Сето тоа треба да стане, но се уште не е крајот. Тогаш им рече: Ќе се крене народ против народ и царство против царство. А на некои места ќе има и големи потреси и глад и помор. Ќе има стравоти и големи знаци на небото. А пред сето тоа ќе стават раце на вас и ќе ве изгонат, предавајќи ве во синагогите и затворите, и ќе ве водат пред цареви и управници заради моето име. И тоа ќе ви биде вам за сведоштво. И така, ставете си при срце да не размислувате однапред што ќе одговорите, зашто јас ќе ви дадам уста и мудрост, на која не ке можат да и противречат, ниту да и се противстават сите ваши противници. Ке бидете предадени исто така и од родители, и од браќа, и од роднини, и од пријатели, а некои од вас ке бидат и убиени. И ке бидете намразени од сите заради моето име. Но ни влакно од главата ваша нема да загине. Со трпение спасувајте си ги душите. А кога ќе го видите Ерусалим обколен од војски, знајте дека се приближило неговото запустување. Тогаш, оние што се наоѓаат во Јудеја, нека бегаат во планините, и кои се во градот, да излезат од него, а кои се по околните места, нека не влегуваат во него, зашто тоа се дните на одмазда, за да се изврши се што е напишано. Но тешко на времените и доилките во тие дни, зашто голема мака ќе биде на земјата и гнев врз овој народ. И ќе паднат од сечилото на мечот и ќе бидат одведени во плен по сите народи. А Ерусалим ќе го газат незнабошци се додека не се свршат времињата на незнабошците. И ќе има знаци на сонцето и на месечината и на звездите, а на земјата тага кај народите од неизвестноста и од бучењето на морето и од брановите. Луѓето пак ќе умираат од страф и од исчекување на она што ќе го снајде светот, зашто и силите небески ќе попуштат. И тогаш ќе го видат синот човечки како доаѓа на облаци со сила и слава голема. А кога ќе почне тоа да станува, исправете се и подигнете ги главите своји, зашто се приближува вашето спасение. И им кажа парабола: Погледајте ја смоквата и сите дрвја. Кога ќе видите дека потеруваат, сами знаете оти летото е веќе близу. Па така, кога ќе видите дека станува ова, знајте оти се приближи Царството Божјо. Вистина би велам, нема да премине овој род, дури сето тоа не се исполни. Небото и земјата ќе преминат, но зборовите мои нема да преминат. Само пазете се, вашите срца да не бидат оптоварени со преадување и пијанство и грижа за овој свет, за да не ве затече оној ден ненадејно. Оти тој ќе дојде како примка за сите што живеат по целата земја. Бидете будни во секое време и молете се, за да го избегнете сето она што ќе настане и да се исправите пред Синот Човечки.
Дење проповедаше он во храмота, но ќе излегуваше и ноќеваше во гората наречена Елеонска. И сиот народ доаѓаше наутро при негово храмот за да го слуша. Предавството, пасхалното јагне и вечерата, суетата кај учениците, страдањето на Исуса во Елеонската гора, паќањето, Петровото одречување, страдањето на Исуса пред Кајафа. Глава 22. Се приближуваше празникот без квасници наречен Пасха, а првосвештениците и книжниците гледаа како да го погубат, оти се плашеа од народот. И влезе сатаната во Јуда, наречен Искариот, еден од бројот на 12-те. И кога отиде, се договори со првосвештениците и началниците како да им го предаде. Тие се зарадува и се согласија да му дадат сребреници. И тој вети и бараше погодно време да им го предаде тајно од народот. И дојде денот без квасници, кога требаше да се заколе пасхалното јагне. Па ги испрати Исус Петра и Јована и им рече: «Отидете и пригответе ни пасха за да јадеме». А тие му рекоа: «Каде сакаш да приготвиме?» Он им рече: «Ете, влегувајќи в град, ке ве сретне човек со стомна вода. Одете по него во куќата каде што ке влезе, и кажете му на домакинот од куќата: „Учителот ти вели, каде е собата во која треба да јадам пасха со учениците свои?“ И тој ќе ви покаже голема одеја, послана, таму пригответе». Кога отидоа најдоа како што им беше рекол и ја приготвија пасхата. А кога дојде времето, он седна на трапезата и 12-те апостоли со него. И им рече: «Од се срце сакав да ја јадам оваа пасха со вас пред да пострадам. Оти ви велам, нема веќе да јадам од неа, дури таа не се доврши во Царството Божјо». Па како ја зеде чашата, заблагодари и рече: «Земете и разделете ја помеѓу себе, зашто нема да пијам од лозовиот плод додека не дојде Царството Божјо». Потоа зеде леп и заблагодари, го прекрши и им даде велејќи: «Ова е моето тело, што се дава за вас. Правете го ова за мој спомен». Исто така и со чашата по вечерата, велејќи: «Оваа чаша е новиот завет со мојата крв, која се пролива за вас. Но ете, раката на оној што ме предава е со мене на трапезава. Синот човечки пак оди според она како што е определено, но тешко му на оној човек што ќе го предаде». И почнаа да се прашуваат помеѓу себе кој ли ќе е од нив што ќе го направи тоа. А се појави помеѓу нив и препирка кој од нив да се смета за поголем. Но он им рече: «Царевите владеат над народите, а оние што управуваат над нив се викаат добротвори. Вие пак немојте така, но поголемиот меѓу вас да биде како најмалиот, и тој што е старешина да биде како слуга. Зашто кој е поголем, тој што седи на трапеза или оној што слугува? Зар не е оној што седи? А јас сум меѓу вас како слуга. Но вие сте кои издржавте со мене во моите напасти, и јас ви ветувам, како што ми вети мојот Отец, царство. За да јадете и да пиете на трапезата моја во царството моје, и да седнете на престоли и да им судите на 12-те Израилеви колена». И рече Господ: «Симоне, Симоне, ете сатаната посака да ве сее како пченица. Но јас се молев за тебе, за да не намали твојата вера. А ти некогаш, кога ќе се обратиш, укрепи ги браќата своји». А тој му одговори: «Господи, готов сум да одам со тебе и во затвори на смрт». Но он му рече: «Ти велам, Петре, нема денес да пропе петел, дури три пати не откажеш, оти ме познаваш». Па им рече: «Кога ве пратив без кесе и без торба и без обувки, останавте ли лишени од нешто?
Одговорија, од ништо. И им рече: Но сега, кој има ќе се, нека си го земе исто така и торба, а кој нема, нека си го продаде облеклото и да купи нож. Зашто ви велам, на мене треба да се изврши и ова од писмото. И меѓу злочинци го кладоа, оти она што се однесува на мене, се исполнува. А тие рекоа: Господи, еве овде има два ножа. Он им одговори: Доволни се. И кога излезе, тргна како обично кон Елеонската гора, по него одеа и учениците негови. А штом дојде на тоа место, им рече: Молете се за да не паднете во искушение. И он се одвои од нив колку камен што може да се фрли, па преклони колена и се молеше велејќи: Оче, кога би сакал да ме одмине оваа чаша, но нека не биде мојата волја, туку твојата. И му се јави ангел од небото и го подкрепуваше, па бидејќи се наоѓаше во внатрешна борба, поусредно се молеше, а потаму беше како капки крв што паѓаа на земјата. Штом стана од молитвата, дојде при учениците своји и ги најде заспани од така, и им рече: Зошто спиете? Станете и молете му се на Бога, за да не паднете во искушение. И додека он уште зборуваше, ете се појави многу народ и пред сите одеше еден од 12-те наречен Јуда, кој се приближи до Исуса да го целива. Зашто таков знак им беше дал? Кого ќе го целивам, оне. А Исус му рече: Јудо, со целив ли го предаваш синот човечки? Оние пак што беа со него, кога видоа што ќе стане, му рекоа: Господи, да удриме ли со нож? И еден од нив го удри слугата на првосвештеникот и му го отсече десното уво. А Исус одговори и рече: Оставете го тоа, запрете. Па кога се допре до увото негово, го излекува. А на првосвештениците и црковните управници и на старешините што беа дошле против него, Исус им рече: Како на разбойник сте излегле со ножеви и колови за да ме патите? Секој ден бев со вас во храмот и не кренавте рака на мене. Но сега е вашето време и власта на мракот. И кога го фатија, го поведоа и одведоа во домот на првосвештеникот. А Петар оддалеку одеше по него. Кога запалија оган во дворот и седнаа наоколу, седна и Петар меѓу нив. А една слугинка, штом го виде како седи покрај огнот, погледна на него и рече: И овој беше со него. Но тој се одрече од него велејќи: Жено, не го познавам. Малку потоа, кога го виде еден друг, рече: И ти си од нив. Но Петар му рече: Човеку, не сум. А кога мина време околу еден час, друг еден почна да тврди зборувајќи: Навистина и овој беше со него од тие галилеец. Но Петар рече: Човеку, не знам што зборуваш. И одеднаш, уште дури говореше, Петар запеа. Тогаш Господ се заврти и го погледна Петра и Петар се сети на Господовите зборови што му ги беше рекол: Уште додека петел не пропее, три пати ќе се одречеш од мене. И што излезе надвор, заплака горко. А луѓето што го држеа Исуса му се подсмева и го биеја. Па кога го покрија, го удираа по образите и го прашуваа велејќи: Пророче, кој те удри? И многу други хули рекоа против него. А кога се раздени, се собраа старешините народни, првосвештениците и книжниците и го воведоа во Синедрионот. И рекоа: Ако си ти Христос, кажи ни. Но он им одговори: И да ви кажам, нема да поверувате. И да ве запрашам, нема да ми одговорите. Ниту ќе ме пуштите. Од сега, Синот човечки ќе седи оддесно на силата Божја. И сите рекоа: Ти ли си, значи, Син Божји? А он им рече: Вие велите дека сум јас. А тие рекоа: Какво сведоштво ни треба уште? Ние сами чувме од неговата уста.
страдањето на Исуса и хулењето пред Пилата и Ирода, осудата, на патот кон Голгота, распнувањето и смртта, погребенијето. Глава 23. И сето мноштво се крена па го поведоа кон Пилата и почнаа да го обвинуваат говорејќи: го најдовме овој како го развратува народот наш и забранува да се дава данок на кесарот и вели за себе дека е он Христос цар. А Пилат го запраша велејќи: ти ли си царот јудески? Он одговори и му рече: ти велиш. Пилат им рече на првосвештениците и на народот: јас не наоѓам никаква вина кај овој човек. Но ти понатаму велеа дека он го буни народот и поучува по цела Јудеја, почнувајќи од Галилеја па довде. А Пилат, што му чу за Галилеја, запраша: зар е овој човек галилеец? И кога разбра дека е он од областа Иродова, го испрати при Ирода, кој во тие денови исто така беше во Ерусалим. Ирод, кога го виде Исуса, се зарадува многу, бидејќи одамна имаше желба да го види, зашто беше слушал многу за него, па се надеваше дека ќе види некое чудо направено од него, и му поставуваше многу прашања, но он ништо не одговори. А првосвештениците и книжниците стоеја и непрекинато го обвинуваа. Ирод пак, со војниците својот, како го понизи и му облече светла облека, го прати пак при Пилата. И во тој ден Пилат и Ирод станаа пријатели, оти порано беа скарани помеѓу себе. А Пилат ги повика првосвештениците, управниците и народот, па им рече: ми го доведовте овој човек како бунтовник на народот, а еве јас пред вас го испитав и не најдов кај него никаква кривица во она во што го обвинувате. И Ирод исто така, оти го пратив и при него, и ете, он не направил ништо што би заслужувало смрт. Па затоа ќе го накажам и ќе го пуштам. А тој требаше за празникот да им ослободи еден затвореник. Но сиот народ повика говорејќи: земи го овој, а пушти ни го Варава. Варава беше фрлен в затвор заради некаква буна во градот и убиство. Пилат одново извика гласно дека сака да го пушти Исуса. Но тие викаа велејќи: распни го, распни. Тој по трет пат им рече: да, какво зло направил овој? Јас не недов во него ништо што заслужува смрт, па затоа ќе го накажам и ќе го пуштам. Но тие постојано настојуваа со голем вик и бараа да биде распнат. И надбадеа нивниот вик и оној на првосвештениците. И Пилат пресуди да им биде пожелбата нивна, па им го пушти затворениот во темница за бунт и убиство, за кого молеа, а Исуса им го предаде на нивна волја. И кога го поведоа, го фатија некој си Симон Киринеец, кој се враќаше од нива, и му го кладоа крстот за да го носи по Исуса. А по него одеа многу луѓе и жени кои плачеа и ридаа за него. Но Исус, кога се заврти кон нив, им рече: ќерки Ерусалимски, не плачете за мене, туку плачете за себе и за своите деца. Зашто ете, се приближуваат деновите кога ќе се рече: блазе на неплодните и на утроби што не родиле и на гради што не доеле. Тогаш ќе почнат да им велат на планините: паднете врз нас, и на редиштата: покријте не. Оти, кога ова го прават со зеленото дрво, што ќе биде тогаш со сувото? Водеа и двајца злочинци за да ги погубат со него. И кога дојдоа на местото, наречено Черепница, го распнаа таму него и злочинците, едниот од десно, а другиот од лево. А Исус рече: Оче, прости им, оти не знаат што прават. И кога го делеа облеклото негово, фрлија ждрепка, а народот стоеше и гледаше. Се подсмеваа заедно со народот и првосвештениците, велејќи: други спаси, нека се спаси и сам, ако е он Христос, избраникот Божји. Исто така и војниците се подиграваа со него, приближувајќи се, тие му поднесуваа оцет. И велеа: ако си ти царот јудејски, спаси се сам.
a nad nego imaše natpis napišan na grčki, latinski i evrejski. Ovoj je carot judejski. Jedan od rasnatite zločinci huneše na nego veliki. Ako si ti Hristos, spasi se sebe si i nas. A drugiot, koga odgovori, go iskara i reče, zar i od Boga ne se bojiš koga si već i sam osuden? Nije sme pravedno osudeni, zašto primivme zaslužena kazna spored našite dela, no on ništo lošo ne napravil. I mu reče na Isusa, siti se na mene, Gospodi, koga će dojdeš vo carstvo to svoje. A Isus mu reče, vistina ti velam, denes ke bideš so mene vo rajut. A beše već okolo šestio čas i nastana mrak po celata zemlja do devetio čas. I sonce to potemne i crkovnata zaveca se rascepi preko sredinata. A Isus izvika glasno i reče, Oče, vo tvoji race go predavam svojot duh. I štom go reče toa, istivna. Stotnikot pak, кога виде што стана, го прослави Бога и рече, навистина овој човек бил праведник. И сиот народ, што беше се собрал да гледа, кога виде што стана, се враќаше со удирање в гради. А сите негови познати и жените што го следеа од Галилеја стоеа подалеку и го гледаа тоа. И ете некој си по име Јосиф, член на Советот, човек добар и праведен, тој не беше учествувал во Советот и во делата нивни, од Ариматеја, град јудејски, кој сам го очекуваше Царството Божјо, отиде при Пилата и го измоли телото Исусово. Па го симна и обви во платно, го положи во исечен гроб во кој уште никој не беше положен. Тој ден беше петок и саботата веќе настапуваше. По него одеа и жените што беа дошле со Исуса од Галилеја и го видоа гробот и полагањето на телото негово. Па кога се вратија, приготвија мириси и мироа во саботата од Морија според заповедта. Воскресението Христово. Исус им се јавува на учениците што одат во Емаус, а потоа и на апостолите. Вознесението Христово. Глава 24. Во првиот ден на седмицата, многу рано тие дојдоа на гробот, носејќи ги приготвените мириси и заедно со нив беа и некои други, но плочата на гробот ја најдоа превртена. И како влегоа, не го најдоа телото на Господа Исуса. И додека се чудеа на тоа, одненадеж пред нив застанаа двајца мажи во светли облеки. Тие се уплашија и ги наведнаа лицата кон земјата, а овие им рекоа, «Зошто го барате живиот меѓу мртвите? Он не е овде, а воскресна. Седете се како ви рече кога беше уште во Галилеја. Говорејќи дека синот човечки треба да биде предаден на луѓе грешници и да биде раснати на третиот ден да воскресне». И се сетија на неговите зборови. Па штом се вратија од гробот, им го соопштија сето тоа на 11-те и на сите други. А тие беа Марија Магдалина и Јоана и Марија Јакобова и други со нив, што им го кажаа тоа на апостолите. И нивните зборови им изгледаа како лага и не им поверуваа. Но Петар стана и отиде прво до гробот и кога се наведна го виде внатре само покровот и се врати чудејќи се сам во себе за она што станало. Во истиот ден, двајца од нив одеа во едно село по име Емаус, кое беше оддалечено од Ерусалим 60 стадии. Изборуваа помеѓу себе за сите овие настани. И кога разговараа и се запрашуваа еден со друг, сам Исус се приближи и одеше со нив. Но очите им се замрежија за да не го познаат, а он им рече, какви се тие зборови што ги разменувате помеѓу себе одејќи и зошто сте нажалени? Едниот од нив по име Клеопа му одговори и рече, единствен туѓенец ли си ти во Ерусалим, та не си разбрал што стана во негови дни? И ги праша, што? Ти им одговорија, она што стана со Исуса Назареецот,
кој беше пророк, силен на дело и на слово пред Бога и пред сиот народ, дека нашите првосвештеници и управници го предадоа да биде осуден на смрт и го распна. А ние се надевавме дека е он оној што треба да го избави Израелот, но и покрај сето тоа денес е веќе трет денот како стана ова. А и некои жени од нашите не исплашија, тие биле рано на гробот и не го нашле телото негово. И кога се вратија, рекоа дека им се јавиле ангели и дека им кажале дека е он жив. Отидоа на гробот и некои од нашите и најдоа исто така, како што рекоа жените, но него не го виделе. Тогаш им рече: О, безумни и тврди по срце, да верувате во се што рекле пророците. Не требаше ли така да пострада Христос и да влезе во својата слава? Па како почна од Мојсеја и од сите пророци, им зборуваше што е кажано за него во целото писмо. И тие се приближија до селото во кое одеа, а он се направи како да сака да продолжи. Но тие го задржаа, велејќи: Остани со нас, оти денот превали и наскоро ќе се стемни. Он влезе и остана со нив. А кога седеше со нив на трпеза, зеде леб, го благослови, го прекрши и им подаде. Тогаш им се отворија очите и тие го позна, но он стана невидлив за нив. И си рекоа еден на друг: Зар не гореа срцата наши кога ни зборуваше по патот и кога ни го објаснуваше писмото? Па во истиот час стана, се вратија во Ерусалим и ги најдоа собрани 11-те и оние што беа со нив, каде што говореа дека Господ навистина воскреснал и му се јавил на Симона. И тие кажаа за тоа што им се случи по патот и како го познаа кога го прекршувал лебот. Додека тие уште зборуваа за тоа, сам Исус застана среде нив и им рече: Мир вам! А тие, така збунети и уплашени, помислија дека гледаат дух. Но он им рече: Што се плашите и зошто такви мисли влегуваат во срцата ваши? Видете ги рацете мои и нозете мои. Јас сум истиот. Добрете се до мене и гледајте. Зашто духот нема тело и коски, а како што гледате, јас имам. А кога го рече тоа, им ги покажа рацете и нозете. Но додека тие од радост уште не верува и се чудеа, он им рече: Имате ли овде нешто за јадење? Тие му дадоа парче риба печена и мед со саќе. И кога зеде, јадеше пред нив. Па им рече: Ете тоа е она за што ви зборував уште додека бев со вас. Оти треба да се исполни се што е напишано за мене во законот Мојсеев и кај пророците и во псалмите. Тогаш им го отвори умот за да ги разберат писмата и им рече: Така е напишано и така требаше да пострада Христос и да воскресне од мртвите на третиот ден. И да биде проповедано во негово име покаяние и проштавање на гревовите кај сите народи, почнувајќи од Ерусалим. А вие сте сведоци за ова. И ете, јас ќе го испратам врз воспетувањето од мојот Отец, а вие останете во градот Ерусалим, дури не се облечете во сила од озгора. И ги изведе надвор до Витанија, па кога ги подигна рацете, ги благослови. И кога ги благословуваше, се оддели од нив и се вознесе на небото. Тие му се поклонија и се вратија во Ерусалим со голема радост. И беа постојано во храмот каде што го прославуваа и благословуваа Бога. Амин.